Вилма Русковска се врати во обвинителството, ама како осомничена, и тоа на распит по кривичната пријава од екс-директорот на финансиската полиција Арафат Муареми. Дополнително, за неа има и дисциплинска постапка покрената од државниот обвинител Љубомир Јовески, но тоа не ја спречи да се кандидира и да се обиде повторно да раководи со Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Очекува максимална поддршка од колегите. Знам дека колешката Елизабета Јосифовска сабајле давала исказ, денеска јас. Утре ќе дава Ивана Трајчева, а за Сузана Мирчевска Кузмановска сега прв пат слушнав дека и она е ставена во пријавата. Постапката против неа, вели, била притисок за да обвинителите внимаваат против кого поведуваат постапки. Кривичната пријава од Муареми беше поради претресот кој Русковска и нејзините две колешки Ивана Трајчева и Елисавета Јосифовска го спровеле во финансовата полиција, а според екс-директорот бил незаконски. А сега не знам дали има, во минатото имало, поготово према мене. Закани и притисоци. Не, не можам да кажам. Русковска веќе два месеци е оддалечена од функцијата откако Јовевски ја суспендираше. Русковска се жалеше до Советот на јавни обвинители, но тие и ја одбија жалбата, бидејќи, како што рекоа, можела да влијае на постапката. Освен на Русковска, Јовески поведе и дисциплинска постапка за Трајчева и Јосифовска.